Добро, може ли да објасните во практична смисла што значи паметно осветлување и што значи платформа за паметен дигитален град? Она што го баравме како техничко решение е интегриран дигитален систем кој што ќе овозможи дигитализација на паркинзите во Скопје, дигитализација на водомерите во Скопје, кој што ќе овозможи бесплатна интернет мрежа за граѓаните на Скопје преку апликацијата која што ќе биде презентирана, комуникацијата на граѓаните да биде исклучиво дигитална во смисол поднесување на документи, добивање на решенија. Тука ќе инсистираме и на некои законски измени што ќе мора да ги направи собранието. Тотална дигитализација односно на целокупниот сообраќај, на движењето во самиот град. Тоа се работи платформата, барањето наше беше платформата да биде толку отворена што може во секое време да вие во форма на модули додавате софтвери кои што ќе нудат поинаков, да речем. А што е со паметното осветлување? На услуги, паметно осветлување кое што ќе свети или ќе осветлува онолку колку што во моментот е потребно, во смисол на движење на луѓето, во смисол на затемнетост на околината, во смисол на магла, да речам, кога има можност да се менуваат тие работи. Има ли пример во блиската околина на Скопје некаде, каде што е имплементиран ваков систем? Ваков интегриран не, има паметни осветлувања, односно тоа не се паметни осветлувања, тоа е само лето осветлување. Овдека е смарт лайтинг е една сосема поинаква категорија и квалитет повеќе, кај што велам, како вие ќе се движите по некоја затемната улица, вашето движење ќе го прати софтверот и како вие се движите ќе ви го зголеми нивото на осветленост, ме разбирате? А кога ќе заминете со цел да заштедиме, бидејќи ќе нема фреквенција. Да. И сега е веројатно вака малку апстрактно, а моите очекувања се некаде дека до јуни во дел од градските улици смарт лайтингот ќе биде имплементиран. Станува збор за преку 12.000 сијалици во моментов кои што треба да бидат заменети, така што очекувам